Иако општина Демирхисар е еден од најубавите региони во Македонија со голем број на шумски и водни богатства, сепак човечкиот фактор и негрижата успеале максимално да го загадат и овој предел, поради тоа што од 40 населени места само во 4 се собира организирано сметот. Жителите поради немање на доволно еколошка свеста и поради немање на канти за отпадоци и контейнери, ѓубрето го фрлаат во реките. За промена на оваа состојба, денеска во село Слоештица се организираше екоакција. За жал, кога ќе ги прашате луѓето каде го фрлате отпадот, ќе ви речат в река. Каде? Пушти го по река, на нека оди удолу. Овие реки не се само селски, овие реки се на целиот свет, на цела Македонија, на целиот свет. Сите води се поврзани. Тоа ѓубре го фрламе, тоа ни се враќа. За жал, климатските промени го докажаа тоа. Болестите кои што ги имаме и на кои што еким не може да се најде. Цели планини од отпад се наоѓаат во и покрај реките, каде пак се уште живеат ендемични видови како пелагониската пастармка и речниот рак, како и друга флора и фауна која ја има се помалку. Сите овие реки пак се вливаат во Црна река, која што ја наводнува една од најголемите житници во Македонија Пелагонија. Жителите бараат засилени инспекциски мерки. Постоеше санитарен инспектор, се викаше Стојче, искрено презимето не се сеќавам како му беше, но беше многу висок и носеше едно ташниче црно. Кога ќе поминеше по селава Стојче, значи на мештаните коските им се тресеа. Да не случајно го извади тефтерчето и да запиши некого. Тогаш беше безпрекорно чисто, реките беа кристално чисти, имаше рибчиња тука. За да се спречи понатамошна катастрофа, од општината најавуваат поставување на контейнери и канти за ѓубре во сите села преку проект на UNDP. Во минатата недела организиравме средби со претседателите на местни заедници од сите населени места. Значи ги имаме 40 населени места во општина Демирхисар и имаме намера во сите села да поставиме 2, 3, 5 контейнери зависно од бројот на жителите и секој граѓанин да добие канта за ѓубре организирано. Цената ќе биде мала, значи тоа ќе биде некаде околу 50 до 100 денари месечна преплата. Инаку денешната екоакција ја организираше Меѓународниот центар за уметност и одржлив развој Art Point Гумно од Слоештица, во соработка со Институтот за комуникацијски студии како дел од кампањата Не игнорирај, реагирај.